Членовите на Советот на Источниот Плански регион, кои го сочинуваат градоначалниците од 11 општини од Истокот, на денешната седница во Општина Зрновци донесува одногласна одлука новоизградениот парк на Макфест во Штип да се преотстапи на трајно користење и управување на Општина Штип. Тоа беше еден проект кој што Центарот за развој на Источен Плански регион го аплицираше на последниот повик до Бирото за регионален развој при Министерството за локална самоуправа. Значи, обезбедени се 100.000 евра од националниот буџет преку програмата за рамномерен регионален развој на планските региони. И имаме дел кофинансирање од страна на Општина Штип во висина некаде околу 640.000 денари, односно 10.000 евра. Проектот се реализираше во текот на 2016 и еве пред месец и пол-два, проектот е во цело завршен. Центарот нема право да стопанисува со објекти, бидејќи тоа се сепак проекти на самите општини, само тие имаат приоритет при одлучувањето на Советот како значајни регионални проекти. Вие знаете што значи меѓународниот фестивал Макфест. Проектот на вистина изгледа феноменално со фонтаната, со мостовите висечки, со музиката која што е прати фонтаната. И она што е значајно да секоја година ќе се поставува одреден виолински клуч за она песна која што е победничка, таа ќе се емитува, меѓутоа ќе бидат и ставени имињата на победниците на Макфест. Сите трошкови околу одржувањето ќе бидат на Општина Штип, таа е собственик на овој објект и еве денес официјално со одлука на Советот ќе се предаде во на нивно трајно користење и уживање. На денешната седница градоначалниците од Истокот беа информирани за текот на проектите кои се веќе реализираат од страна на Источнопланскиот регион во општините Зрновци, Виница и Кочани, како и за подготовката на регионот за подготовка на проекти од вториот повик за прекугранична соработка со Република Бугарија, кој ќе биде објавен наскоро.